Иако второто полугодие почна пред десетина дена поради недостаток на наставен кадар во математичката гимназија, која беше замислена како елитна, која ќе ги собере најголемите математички умови на едно место, настава нема. Учениците немаат услови по 8 предмети, бидејќи се истечени договорите на наставниот кадар. Неделно имаа едва 1 до 2 часа. Учениците се збунети, родителите револтирани. Гимназијата беше промовирана како училиште во кое што ќе учат ученици надарени по математика и информатика и на кои што ќе им предаваат наставници кои што се етаблирани во оваа област. Но, посебно од почетокот на годината, менеджментот на гимназијата во голема мера е излезен од овој концепт. Директорката на гимназијата денеска беше на консултација и во ресорното министерство се бара решение за проблемот. Од моја страна и од страна на Министерството се се презема за проблемот да биде надминат најскоро и наставата да почне да се реализира. Сите изгубени часови ќе бидат надополнети. Министерот за образование и наука Јетон Шикери очекува следните неколку дена да почне наставата, откако ќе добијат согласност од Министерството за финансии да им бидат продолжени договорите на професорите кои се истечени на 31 декември. Мислам денеска се испратени последните дописи до Министерството за финансии, каде што според новите правила на Законот за извршување на буџет е постапено според тие нови правила и очекувам денеска утре задутре да се почнува со настава. Реагираше и Средношколскиот сојуз, апелираат надлежните итно да го решат проблемот. Надлежните мора да ја регулираат ситуацијата во МИК и да се држат на високите посакувани стандарди, не само бидејќи е уставно право на нејзините ученици, туку и за да ни докаже дека нашите амбиции за развојот на сите науки се реални и остварливи. Наставата во математичко-информативната гимназија за прв пат почна да се спроведува во учебната 2020-2021 година и лани на професорите од гимназијата не им биле продолжени договорите, но дел од нив продолжиле да држат часови. До крајот на месецов учениците ги чекаат тестови, но и натрупан материјал од изгубените часови.